Универзитетот Гоце Делчев денеска во Кампус 2 го одбележа Светскиот ден на науката 10 ноември со предавања, настап на студентите од Лековната и Музичката академија и посета на средношколците, се стави акцент на значењето на науката за развојот на општеството и цивилизацијата. Денес по повод меѓународниот ден на науката, Универзитетот Гоце Делчев го одбележува и на некој начин го прославува заедно со своите студенти, и она што представува еден нов момент е начинот на кој што универзитетот ги повика и средните училишта да дојдат во наставно-научниот центар на универзитетот, да ги видат сите оние лаборатории со кои што располага Универзитетот Гоце Делчев. Ова е само почеток на она кој што ќе представува тековно одбележување на сите важни датуми прогласени од меѓународните организации и она кое што ќе го прави универзитетот. Денес се прославува меѓународниот ден на науката. Денот е планиран со настап на професори од универзитетот, со колеги од други институции, заеднички средби со станоци и држење на предавање пред студентите и средношколците и колегите на универзитетот, а веќе следната активност ќе биде и одбележување на меѓународниот ден на студентите, македонскиот ден на студентите и сите оние активности кои што тековно ќе се проследуваат во академскиот календар на Универзитетот Гоце Делчев и генерално на сите универзитети во светот. Голем дел од средношколците и студентите кои што беа присутни на денешниот настан дојдоа и на предавањето на професор доктор Рубин Гулабовски, кој зборуваше на тема «Измами во науката». Предавањето беше интересно не само за студентите и средношколците, туку и за голем дел од наставниот кадар. Развојот на едно општество зависи пред се од развојот на науката. Значи, во сите сегменти на едно општество науката има огромно влијание и сведоци сме дека во последно време покрај оние позитивни придобивки од науката имаме и голем број на аномални појави. Пред се зборува за огромен удел на лажирањето и плагијаризмот во така наречената наука, и денеска ќе имаме едно предавање токму на таа тема. Може би за денот на науката е посоодветно да се зборува за Ајнштајн, за Питер Хигс, за Вотсон и Крик или за Смит, меѓутоа јас ја одбрав токму оваа тема затоа што во последните 10 години сведоци сме на ненормално лажирање во или измами во областта на науката. Представувам неколку сериозни измами во областта на науката во ова предавање на светско ниво. Ке видиме дека дури и добитници на Нобелова награда лажирале, правеле измами. Ке зборуваме за тоа што може да ни донесе лажирањето во науката под наводници, а што може сето, после сето тоа да го изгубиме, откако на некој начин ќе бидеме откриени. Науката, лажирањето во науката не е само проблем кај нас, туку е на светско ниво. Целото предавање на професорот Гулабовски може да се најде на официјалниот канал на YouTube на Универзитетот Гоце Делчев. Покрај предавањата, ова одбележување беше збогатено со настап на студенти од Лековната академија кои сликаа во холот на Кампус 2, студентите од Музичката академија кои имаа свој музички настап, но и од Универзитетското радио УГДА FM кои имаше отворено студио во холот и каде продефилираа голем број на студенти и професори. Следната активност на УГДА ќе биде меѓународниот и македонскиот ден на студентите.